Денеска има причина за уште еден срам, што мене страшно ме загрижува, зашто утре треба да одам, денеска инаку бев на дебата, ќе ја гледате во 9:15 на Алсат, утре на телевизијата 21. Но, што се случи со телевизијата 21 во Арачиново? Ги избрка новинарите, им се заканува со сила роднините на градоначалничката од СДСМ. Зошто? Зошто сакале да направат рамнотежа, да направат репортажа за Арачиново, местото во кое 2 месеци нема вода граѓаните, местото во кое треба да градат водовод и канализација, ама од парите и од почетокот на градбата ни трак, ни глас. И сега сите ние што предаваме уставно право и се повикуваме на Европската конвенција, велиме срамота од и членот 10 бара заштита на слободата на изразување. Таа е составен дел на правото на информирање, но еве, на новинарите од 21, тоа им го забранија. И затоа ние протестиравме. Ама на што попрво да протестираме?